Како представник на Сдруженија Мана Струмица, чест ми добивам дека проектот Астралион, кој што е финансиран од Обштина Струмица во програмата Г1, подршка за невладените организации, еве доаѓа при крајот на својата реализација. Се наоѓаме на локацијата Свети 15 Тивериополски свештеномаченици, каде што е овде храмот на Македонската православна црква, но воедно и археолошката локација. Овој проект Сдруженије Мана го реализира во партнерство со Завод за заштита на споменици на културата и музеот Струмица. И идејата е да се промовираат археолошките локалитети во Струмица, односно нашето културно-историско духовно минато, со што ги промовирале тие локалитети и во туристичка смисла, нели, туристичка промоција за посетители, но и за едукација и запознавање на нашите граѓани, деца, екскурзијанти и сите оние кои што се интересираат за овие содржини. Таа вистина, нашиот актер, струмичанец Васил Михаил, ни ја долови после толку 1600 години, да ни ја стави на дланка и во нашите срца, ние струмичани, да почувствуваме дека на таа точка од земјината топка, односно на тој централен дел од таа наша замислена, односно некојашна Македонија етничка, постои едно катче која се вика Свети 15, на која што се случила една драма, која што драма, нели, крвожедните луѓе ја сметат за пир, за среќа, за радост, за кога прават зло. И злодејците и ден денеска, бидејќи војни се отварат и така натаму, нели, слушаме за разни, нели, катастрофи, предизвикани од човечката злоба, таа таква човечка злоба, значи, до ден денеска постои.